Со овој амандман, комисиски амандман, предлогот беше во членот 2, ставот 2, во новиот став 6, зборовите најмалку 50 проценти да се заменат со зборовите најмалку 100 проценти. Тоа е она што лично мене, а верувам и на голем број граѓани, им создава конфузија, затоа што во Законот за трговија, кој што е веќе донесен, е дефинирано дека додатокот на плата за работа во недела изнесува најмалку 100 проценти, додека во Законов за работни односи вели дека работникот ќе биде исплатен во износ од најмалку 50 проценти за секој час поминат на работа. Е, сега, за да не дојде до недоразбирање, добро би било да ја објасниме практичната примена на овој закон, затоа што ценам дека вака како што сме го дефинирале, во едниот закон 50 проценти, во другиот закон 100 проценти, би дошло до недоразбирање, до големи можности за злоупотреба од страна на работодавачите, како и конфузија во постапувањето од страна на Државниот пазарен инспекторат, врз основа на кој закон ќе би ги одредувал казнените мерки за работодавачите и работодавачите по кој закон да се раководат, дали да ги исплатат 50 проценти или да ги исплатат 100 проценти работниците кои што им работат во недела. Добро е да го дефинираме пред да дојде, стапи на сила законот. Ви благодарам. Благодарам и на вас, повелете.